На жителите од истокот никако да им тргне со парите. И понатаму работат само за храна и сметки. За нив одат дури 70% од платите и пензиите. Давачки за ликови не остана. Нема, камоли кога дојдат па внуците, па така ги праќаме со 10 динара. Шо вика внуката, кај две бабе оди, вика, динар не ми дадеа веќе. Во просек, обично семејство од истокот живее со 25.000 денари месечен приход. Од нив околу 17.000 завршуваат како трошок за храна и сметки, додека за се останато има само скромни 8.000 денари. 8.000 во никој случај не стасуваат ако имат нарочито деца, трошкови за училиште, трошкови за греење и друго. Ако вака е лошо, бетер е за оние што имаат кредит. Месечната рата обично е 6.000 денари, па на нив им остануваат само 2.000. Кој може, нека живее. Оттука како се преживува е прашање на голема умешност, но и откажување. Поради сиромаштијата, кај нас национален спорт со многу шампиони е претурање од шупло во празно. Неизвесно е само до кога вака.